Стоп Broadcast. Добар ден. Сме точно на интернет, како што ќе видиме секој четврток во 14 часот на интернет. Не знам колку добро ме гледате или ме слушате сега, за жал не успеавме со Митко да се поврземе, пошто одбравме дека ќе го користиме Hangout како платформа за овој подкаст, по причина што многу добро знаевме дека јас и Митко ќе менуваме често локации, дека нема да бидеме заедно, но локација, а Митко има проблем со својата конекција. Се потрудивме неколку пати изминатите 10 на 15 минути да го оправиме тој проблем, но ете, 2015 година се уште се случува да имаме проблеми со интернет и со технологија. Впрочем, секогаш ќе имаме проблеми со технологија во оние моменти кога најмногу ни треба. Затоа опрезно, односно внимателно со технологијата, никогаш немојте да зависите комплетно од нејзе. Јас зборувам, затоа што е време да споделам линк за подкастот, затоа што немам гледачи, не за друго. Затоа што без врска е да зборувам, а да немам гледачи. Чекај сега да видиме, да почнеме да броиме, споделиме на Facebook, ќе видиме, како што кажав, малку денеска скратено издание. Јас сум Nokia надвор од Македонија после едно долго патување. Само да го пуштам линков и на YouTube, затоа што немаме голема екипа организирана тука што работи за нас, све сами си работиме. Тоа е интернет. Ајде баце, ајде објави се. Сега не ми генерира превју YouTube видеото. Да, еве го. Го пуштив на Twitter. Еве го и на Facebook, за да може да се сподели. Ама конекција не е нешто премногу сјајна. Еве имаме еден гледач сега, конечно. И ќе може да почнам да се зборувам на тие некои предвидени, односно зацртани теми што ги договоривме. Само што зборував со Митко, договоривме некои теми, за жал некои што тој ќе требаше да ги прокоментира. Нема можам јас толку во детали да ги зборам, само ќе ги спомнам кратко. Значи, јас сум во Ровин, денеска покрај официјалниот дел на Weekend Media Festival, од утре почнува програмата, 8 година поред, голем настан, иако оваа година со организаторите по се она што гледаме на интернет соочени со сериозни проблеми. Односно проблеми кои што вика не ги пуштаат србите на граница. Се измачивме ние поштено вчера по пат, иначе да, остатокот од Ровин еве го овде горе, само ако сакате да ви потврдам дека стварно сум во Ровин, еве посликава може да видите. Вчера се измачивме со влез во Хрватска, нешто се инат од србите и хрватите едни на други, не ми е прв пат, веројатно ќе им помине, но добивме информација, односно прочитавме по интернет и официјално дека србите не смеат да влегат во Хрватска на официјалните премини во Хрватска, може да преминуваат преку Унгарија и преку Босна и Херцеговина, што е смешно, ама ајде, добро, нема врска. Вчера сите поминуваа, сите влегуваа, а беше главниот премин затворен, само повеќе гужва, но овој подкаст не е за тие теми, овој подкаст и комкаст е за други теми. Weekend Media Festival се случува по 8 пат, прилично голем настан со 4-5 сцени, со многу луѓе на сцена. Одат организаторите со еден систем во кој што дават на многу повеќе луѓе да го организираат содржинскиот дел, нормално надвор и пред салите. Па така многу различни, како да кажам, мини настани во рамките тој фест закажани. Некои од нив се и Балканс наградите, некои се и Сомо Борац награди, значи за социјални медиуми и мобилни апликации, и ред други настани. Воглавно фокусот е сакани да признаеме или не, меѓутоа според програмата која што се гледа, тука диктираат темпо телевизиите се уште.
мислам дека не е неоправдано, напротив оправдано, иако, например, прв говорник утре, ќе биде човек од Твитер, што не си кажува дека не е дека сега организациите се паднати од Марс и дека не знаат што се случува, долги години назад 2-3 сериозно го покриват и дигитал делот. Многу панели, нешто предници, но здравје Боже, од утре натака ќе импресија на таа тема, нормално на Твитер, на Фейсбук е без некои преголеми очекувања, меѓутоа ќе се прослука кој настан каде што има паралелни сесии, си ги стави во календар со подсетник сите настани кои што јас би сакал да ги гледам. Имаше на еден или два термини само преклопување на повеќе сали, да сакам во исто време да гледам, па утре ќе имам малца. И програмата вака на хартија и не е Бог знае што за да зачекува кој знае колку. Иако повторно ќе кажам, кога се со таква агенда, веројатно човек се изненадува и се волшиво полесно. Една од причините зашто сме тука, меѓу другото е само борат, каде што сме, меѓутоа е и причината што ние скаутираме луѓе за наш веб. Изминатите неколку недели во неколку ситуации се најдов во прилика да разговарам со некои луѓе баш на таа тема, како ги наоѓате спикерите, како ги убедувате и слично. Ова е еден од тие наоѓаме, одиме на други, слушаме, ги гледаме, стапуваме во директен контакт со нив и се обидуваме да им кажеме колку тоа многу е убаво во Македонија, иако немаме море како што има овде во Ровињ и слично, и колку тие треба да дојдат на овој. Добар дел успеваме да ги убедиме, сега ќе видиме што како понатаму. Weekend Media Festival Ровен, верувам дека ќе има по медиумите и локални доста вести околу тоа деновиве. На официјалната програма има само еден единствен представник од Македонија во панел за Girl Power, главниот човек, односно жена на публицист од Македонија, ќе биде дел од тој панел. Ќе го проследиме, па ќе коментираме што понатаму. Следната постен Weekend Media Festival, се договаравме со Митко да ја зборуваме, е 400 нешто милиарди, милиони, не знам што таму корисници на Инстаграм. Не се воодушевувам нешто претерано многу од овие бројки, кога еднаш веќе ќе видат во некои такви, не им фаќам во несвест, но убави се така од време на време да ги видиш како наслов, да ги дознаеш, затоа што глобално многу брендови, многу големи компании и агенции или медиуми се раководат по сите одлуки дали ќе употребуваат некој канал или некој сервис, па така Инстаграм прави уште еден така наречен майлстоун од развој. Мислам дека со одлични чекори, не баш премногу брзо, не пренатрупано, успева да се развива изминативе години, затоа што нема премногу нови функции, нормално ни недостасуваат во некој момент некои од нив клучни, како например повеќе акаунти одеднаш да можеш да користиш со една апликација, да не мора цело време да се одлогируваш, односно одјавуваш и најавуваш. Но во секој случај се развиваат тие полека, но сигурно, чекор по чекор, што во суштина мене секогаш како стратегија ми е подобро отколку одеднаш да набилдаш милион функционалности, па да имаш проблеми, па да луѓе не знаат што поправо да прават, па на крај ништо не користат од тоа. Квалитетот на содржина нормално кога имате толкава маса и локално се гледа, иако е далеко од маѓа. Па оние што беа првите, оние малце поуметнички настроени фотографии знаат што време на времето беше и Facebook и Twitter и сите други поред сервиси, да кажат не е тоа што беше, не Инстаграм содржината има се што нормално, кога ќе дојде време Инстаграм ќе размисли за некакво филтрирање на таймлайнот, кога ќе почнете премногу луѓе да следите, иако генерално гледам дека луѓето се снаоѓаат прилично добро во оваа ситуација сега за сега и нема нека таква опасност да почнат луѓето да не го сакаат од таа гледна точка Инстаграм, туку многу внимателно си одбираат што ќе следат таму, брзо се
се конзумира содржината и си тераат понатаму. Јас имам во моментов 7 гледачи, Митко одлучивме дека нема да го вклучиме, иако веројатно е тука некаде на интернет, не знам дали ми пишува, не ми пишува, само ми пишал дека гледа. Митко твитни нешто за да знаеме дека си тука во живо. Да, еве сега само што го спомнав, падна бројот неорски. Издание зашто сме на пола, не успеавме со Митко да се закачаме и нема да тоа. Проготвил, секако во следниот конкурс, следната недела ќе ви кажам дали го препорачувам настанот или не, ако тоа ви е битно за следната година дојдете. Во секој случај патот е многу мачен, без разлика дали или не. Митко сакаше да спомни исто така и за Android, дека вчера прославиле роден ден, значи 2008 до 2015, тоа ќе му дојде колку 7 години, 5 и 2, 7 веројатно години. И баш се договаравме што да прокоментираме, како да прокоментираме, пошто е прилично битна работа. Мислам, да не беше тој Android, немаше да имаме мал милион работи во оваа така наречена mobile first ера, каде што навистина влијаја да се развие многу побрзо тој екосистем на користење на мобилни уреди. Брака на срце, да, може би прошлата епизода ние го фалевме Apple и тоа како он е добар и не знам новите верзии и така натаму. Јас во меѓувреме направив апдейт на iOS 9. Меѓутоа, ја мислам дека нити iOS 9, нити iOS, нити Apple, нити било кој друг производител или играч, актер во таа цела една приказка наречена мобилни уреди, немаше да биде на тоа ниво денеска да не постоеше Android. Нормално од два моменти, од два сегменти, од два аспекти, наречете ги како сакате. Првиот аспект е дека многу придонесува за брз развој на мобилните платформи, значи со таа нивна отвореност, со функции, со различните верзии. Навистина има многу грешки, има многу багови, ден денеска има, што е сосема нормално, меѓутоа темпото со кое што се развиваат, навистина не можеше ни еден друг да гледа. Години се зборува се повеќе и повеќе за постепено поголемо затварање на самата платформа, се со цел нели да има малце поголема контрола и за да може да се обезбеди подобро искуство, но од друга страна па го имаме другиот момент, значи безброј уреди на паметни фони и таблети кои што навистина се многу ефтини, благодарение меѓу другото и на софтверот, секако и на ефтината технологија или техника или што и да е. Но тој баш Android оперативен систем овозможи да може да сврза, затоа што едноставно има премногу, односно многу уреди на пазарот во различни сегменти и не е само тој некој премиум сегмент, не е само луѓе што имаат пари или што нели се занимаваат на еден или друг начин професионално со тоа, меѓутоа буквално секој еден, па дури и сиријците се во наводници, имаат паметни телефони и ги користат и зависат, односно се цело време закачени на интернет. Така да, знаеме да го критикувам и се тоа, меѓутоа ја видов денеска немаше да изгледа идентично да не беше Android, излезе Windows, некои други нели попат софтвери платформи кои што ете не успеа да го тој Google е голем, меѓутоа и Microsoft е голем од друга страна, а не да го изгледат. Толку мислам, Митко ми подвика место него за Android и мислам дека е сосема окей го изназборев тоа, иако не ми е нека тема која што нешто посебно ја следам. Еве да спомнам и дека Google ги најави своите нови уреди на 29-ти, ми се чини дека беше овој месец, значи септември, најави нов Nexus и тоа најави два Nexus, ако успеа видам.
Јас го користев претходниот, односно мислам дека е сега актуелен се уште Nexus, како ете нели најдобар во рангот на Android телефони, пошто не ги сакам Samsung да видам нешто баш претерано многу искрено, дека не се добри уредите, јас лично не сакам да ги користам, тогаш одлучив да земам Nexus. Порано испушти срце, мислам, испушти до самиот телефон. И батеријата порано почна да му биде проблематична, иако тоа може би да од хардверот, но и самиот оперативен систем многу повеќе проблеми. И остана уште една тема за муабет, ќе се вака оквирно, значи у некоја скратена варијанта. Facebook ги отвори својата дата база, значи дел од своите податоци ги отвори на медиумите. Прв некој кој што рече дека нели објави јавно дека ќе користи тие податоци беше CNN, кој што вели дека ќе ги следи податоците и дискусиите, односно дебатите на Facebook, кои што се поврзани со политиката, односно со изборот за трката за избор на претседател во Соединетите Американски држави. Новиот Android за прв пат ќе биде Huawei. Фала Митко. Значи новиот Nexus веројатно мислеше да каже дека ќе биде произведен од Huawei или Huawei, како да се вика, можеби кинезите викаат, пошто мислам дека е кинески овој бренд. Ајде да видиме што ќе направат тие. Но реше во Македонија да го форсираат малку повеќе Huawei и дека луѓето се фале дека има стварно добри телефони направени од нив. Боже мој, ја не верувам дека не може било која тие компании, он едноставно само треба да посвети доволно време во истражување, во тестирање и секако да не штеди на материјали или делови од кои што ќе го направи. Добро, ми за кратко ме врати на темата која што поминав со Android и се враќам назад на CNN и Facebook и податоци, односно ќе ги следи конверзациите и тие ветуваат дека на некој начин, иако не баш експлицитно, уредувачка агенда на самите вести. Да бидам искрен, се отворени податоци, немаше ни премногу информации, меѓутоа и овај некаков прв чекор, кој што потврдува дека Facebook и како има влијание во политичката дебата. Многу често преку лето особено се дискутира кампањите на американските кандидатите за американски претседател, се уште се мислам по партии, по тие партиски линии се уште нема избрано кандидати, дека многу агресивно го користат социјалните медиуми, особено тука нели доминираше Трамп, кој што ми се чини дека дури намерно одеа со тој момент, со правење глупости, на ниво на комуникација цело време, на ниво на како кажам шокантни информации, неочекувани информации, за да видат што е можно повеќе во присутни во дискусија, да зборувам за Трамп и неговите акции, неговите кампањи. Многу баш сега се признава Facebook и social media дебатата како многу легитимна, како многу важна. CNN со овој потек тоа го прави, верувам дека ќе следат и другите медиуми веднаш после CNN, пошто Facebook вика дека ќе ги отвори податоците и ќе им ги даде да ги користат и другите медиуми. Се уништува моментот на вистинската политичка дебата и вистинскиот избор на политички лидер. Читав некои интересни текстови изминатава недела баш на таа тема, како се изместува комплетно дебатата под влијание на тие интернет сензации и социјални медиуми, дека за многу банални теми се зборува, дека не се зборува за суштинските, односно за било што е поврзано со политика, туку само едноставно имаш ти правиш инциденти, правиш настани кои што ќе предизвикаат реакции и ќе направат да бидеш ти малтене се присутен во етерот на овој или на оној начин. Митко ми додава уште нешто тука, кога би препорачал Митко Android, тоа би бил само Nexus или чист Android, така е Митко. И уште нешто вика, она што е битно за Facebook е што огромен број луѓе добиваат информации преку Facebook и тука Facebook има можност за огромно влијание и да го формира мислењето на масите преку тоа политички во самите исходи на изборите. Секако мислам
Веќе неколку години назад се анализираат тие податоци и Facebook кажува нели според неговите податоци кој кандидат има најмногу шанси, кој има помалку шанси. Google тоа од времето го прави. Да бидам искрен, мислам дека се поклопуваат со крајните исходи. Нешто што, например, беше исто така одлика за Македонија 2009 или 10, не знам точно кога да ви кажам, меѓутоа може и покасно, да беше Метаморфозис направи одлична студија за претседателските избори во Македонија, кога направи анализа врз основа на бројот на фанови, на фан пејџовите на кандидатите за кандидатите за претседател на Македонија, и направи некој сооднос како ако е релевантен Facebook, дека овој би добил толку гласови од прилика, овој кандидат би добил толку гласови од прилика, и после изборите стварно се потврди тоа. Нешто што сигурно дека денеска во целата таа какафонија на Facebook ќе може да важи. Меѓутоа интересно е, ако дај Боже нели имаме избори на пролет, може повторно да го направиме тоа како тест, иако мислам дека веќе имаме класични два силоси, изолирани комуникации кои што не се баш преголем одраз на определеност или припадност. Тогаш беше малце понова, малце поразлично, Facebook не беше толку многу доминантен, па и вкупните бројки, ако не се лажам, на фанови беа околу 20 илјади за кандидатите, тогаш правиме муабет. Да, митко политичарите стануваат попикони, за македонец не е ништо ново, пошто кај нас најголеми селебрити со години назад само политичарите, со граници, за продаж за политичари, значи многу е лоша сам човек кога ќе има подкаст да бегува со темите. Митко, да знаеш, неме на видове на тие кандидирам. Во секој случај интересно, сервисите секогаш се обидуваат да докажат својата релевантност, гледат некои работи као некој следен чекор. Секако дека Facebook и Google ќе излегуваат со некои такви бројки, а дефинитивно начинот на кој што се водат кампањите денеска, па и во Македонија, се менува драстично. Нормално тоа го предвидат американците, меѓутоа и нивната историја назад покажала дека имало многу големи, да речем, според својата интернет популарност, кои што во реалност после тоа на самите избори не се покажале баш како премногу успешни, што не знам дали е добро или лошо. Мислам дека само по себе не може да е добро или лошо, но во секој случај би било корисно да знаеме да ете овој канал, оваа комуникација, овие дебати што ги следиме тука се на некој начин релевантни, меродавни и може да се раководиме врз основа на нив, барем во некоја мера, во некој сегмент за некои прашања. Инаку се исповрзани многу длабоко и многу интересно, но здрави Боже, некој следен подкаст и за оваа тема. Мислам дека имам и човек кој што би сакал да позборува и ќе го поканам како гост на некој следните подкасти да позборува баш за американските кандидати за претседатели и нивната кампања на интернет. Еден човек кој што го знаете од Твитер, нели Сулеймановиќ, баш будно, ревностно ги следи ја следи во моментов американската политичка сцена, покрај онаа холивудска и стрип, нели, пошто е фан таму. Но ќе видиме, ако има тука што да се зборува, ќе отвориме таа тема. Доста за политика, доста за борба за гласови. Јас немам веќе уште некоја тема, пошто рековме дека ќе бидеме кратки. Иако реков дека ќе бидам краток, 23 минути ми поминаа, ми падна бројот на гледачи, пошто зборувам за политика, не ве оправдувам. Како и да е, малце по-рудиментирано издание на Comcast 2, со надеж дека следното ќе биде малце по-фул, можеби ќе имаме и трет човек како гостин, да направиме Митко и јас ќе се вратиме во своите комотни атмосфери, да кажам дома, на работа и слично, каде што може да им веруваме на своите интернет конекции. Нормално видео е достапно кога да сакате да го гледате на YouTube, на мојот личен профил до душа, Дарко 156 на YouTube, откуцате ќе го најдете. Ако веќе го гледате, тотално не ви е битно, пошто знаете каде, меѓутоа да им пренесете на другите, или за да го најдете утре кога нема
знаете каде сте го кликнале минатиот пат. Толку од мене. Поздрав од Ровин, овде е така малце без везе времето врнежливо да се оправи, но тоа и не е толку битно. Мојата аудио уште еднаш оди, се гледаме во живо на Allweb дефинитивно, ако ве носи интересот и патот таму. Ноември 2015 година во Скопје, во меѓувреме листата на говорници се збогати и имаме едно супер име кој што се уште го немаме никаде објавено, а ќе го објавиме, бога ми, многу наскоро и многу ќе се пуваме. Фала на сите што останавте до крај да гледате, бидете ми поздравени до следната недела во четвртак во време на интернет.